Благодарам, почитуван председателе, почитувани колеги. Пред нас е закон од 70 и нешто страници за урбанистичкото планирање, со целиот ризик да бидам обвината дека секогаш критикувам паушално. Јас денес не само што ќе критикувам, туку ќе искажам една згрозеност за уништување на секаква искра на демократските процеси кај нас. 78 страници процедури ги читав внимателно, мислејќи дека за тоа се однесува законот, за и урбанизам, кој кому ги предава материјалите, кој ја дава согласноста, кој го дава одобрението, зошто е формирана агенцијата за планирање на просторот и така натаму, мислејќи дека се сака на вистина да се воведе некој ред. Нема да влезам во замката да ги расчленувам сите овие работи кои што беа изнесени пред мене од претходниот дискутант, само бегло ќе кажам дека во член 20 имаме изработка, финансирање на изработка на урбанистички планови, ќе може да ја вршат заинтересирани правни и физички лица, значи тој што е богат, ќе си нарача, ќе си финансира урбанистички план за мојата општина или за мојот град или за моето село. Заинтересирани правни физички лица, чии што програмски барања и подрачен интерес се прифатливи за општината. Понатаму во член 21 со брза постапка, скратена постапка, должна ќе биде општината да ја прифати секоја иницијатива ако станува збор за објекти, производство, дистрибуција и сервиси, односно комерцијални и деловни намени, чија изработка е финансирана од страна на поднесителот на иницијативата. Значи се враќам на претходното. Ке си нарачам по своја потреба она што мене ми е потребно, каде ќе ги поставам кафулињата, каде ќе поставам некој објект за производство, печатница, било што, крематориум. Потоа председателот на Советот по брза постапка ова ќе мора да го спроведува. Нема да влезам во замката да објаснувам што значи трајна пренамена и силовита пренамена на земјиште, на земјоделско земјиште во корист на оние кои што ќе градат во градачно земјиште. Многу скандалозен е законот членот 28, каде што, замислете, во цел свет, тие членови се најголеми, половина од законот за урбанистичко планирање, заштита на животната средина и заштита на здравјето, кај нас со еден член во кој што се вели дека стратегиска оцена за влијание во животната средина се дава само при донесување на генералниот урбанистички план, а не и во деталните. Односно, ако е претходно направена, во деталните веќе нема потреба. Па во деталните, знаеме што значат детални, се одредува намената на објектот. На таа маркица дали ќе има кафуле со 500 децибели јачина ќе им свири на луѓето и нема да знаат како да спијат, ќе ги загадува со звук, со што да е, реков и крематориум, може некоја се сети да направи во сред град. Значи, овде се вели експлицитно дека нема потреба потоа во деталните урбанистички планови да се прави оценка на животната средина. Понатаму, во следните два става од истиот, само еден член што ја тангира оваа област, се имплицитно се кажува дека неспроведувањето фактички не повлекува никакви казни, дури да не се направи и при донесување на генералниот урбанистички план. Ова и го упатувам на колешката Лилјана Поповска, веројатно го проучила и ќе реагира соодветно. Но, ќе се задржам на членот 39, кој што убаво вака си се скокна денес. Најважната работа, која што се подметнува во овој закон денес, е, прво, значи, ставот 3 од членот 39, каде што се вели дека најмалку 1/3 од членовите на Советот можат да постават предлог за донесување на нов урбанистички план до председателот на Советот, но тоа не е страшно. Последниот член 9 ги уништува сите демократски процеси, го уништува правниот систем на една држава. И вели, урбанистичкиот план
се смета дека е донесен, доколку за одлуката за донесување на урбанистичкиот план гласале најмалку 1/3 од вкупниот број на членови на општината во градот Скопје, односно градот Скопје. Тука е крај. Ова е единствен случај во правната теорија и пракса да малцинството одлучува за мнозинството. Вие не можете со 1/3 станари во една зграда да промените лифтот, да го поправите или да промените врата. Ова е кукавичиото јајце подметнато во овој закон. Немојте да зборувате за скратени процедури, немојте да зборувате за и урбанизам, кој што е еден софтвер кој што денес стои, утре нема да постои. Зборувајте за уништувањето на секаков демократски принцип. Во која теорија и пракса ова се има случајно и зошто? Знаеме зошто ова е направено. Ова е направено исклучиво за општина Центар. Исклучиво. Најбогатата општина во Македонија. Општината во која мора да се постават туѓите шпански сали пренесени од Рим. Утре Ајфеловата кула ќе се донесе, во која се планира 18 милиона евра за панорамско тркало да се потроши. Општината во која 3 пати бевме малтретирани и гласавме. Општината во која отпустес беа увезувани гласачи. Општината во која што се апсеше, сомнителни апсења си имаше. Општината која што беше гаѓано со јајце оркестрирано. Тоа е за таа општина, да не се лажеме. И не е ни важно зашто е. Кој е тој демократски принцип да малцинството може да изгласа преку мнозинството? Ајде и за собрание да донесеме еден таков закон, верувајте, цела опозиција уште утре ќе се најде во собрание. Па опозицијата не е фрустрирана дека не е на власт, таа е фрустрирана што во минатите 8 години ниту еден амандман не помина било каков и да е. Ајде да донесеме закон во кој што ние три ке можеме да изгласаме овде закон преку вас овде. Каде ова го има? Ове се штитат милионите евра врзани за општина Центар. Општина Центар која против волјата, потребите, естетските критериуми се носат разни Дизниленд решенија кои што чинат милиони евра. Каде што оној хонорар за Александар Велики кошта колку цела Македонија да ја нараните. Само еден човек што го зема. Затоа се носи ова 1/3 од советниците. Берем ке куртуваат луѓето да не бидат апсени. Берем нема да бидат ставени под притисок дека мораат да гласаат вака или онака. Берем некои од тие луѓе ќе се спасат. Кој е овој демократски принцип? Кажете ми, каде сте виделе тоа? Каде сте виделе со 1/3 малцинство да изгласува врз мнозинство? Ке речете, има ваши советници во другите општини, да, ама тие не се интересни. Ко прво нема комисијата ке прави филтер, нема да ги става тие на гласање воопшто таквите урбанистички планови кои евентуално би одговарале на малцинството советници. Не. Општина Центар е интересна. Милионите евра пропрани низ општина Центар се интересни. Само во општина Центар партија гради 10 катница од Лакодер. Која бре републиканската партија во Америка нема толкава зграда? Само во ова општина се гради 10 какница на воднове, молам, каде што се лизга земјиштето, ќе станеме кој Индонезија, ќе се потрупаат луѓето под калта на оронетото водно. И вие 1/3 и сега ќе не занимавате тука и ќе не раскажувате точки и запирки што се менувало во процедурите. Па и тие точки и запирки ги читав пред да дојдам до овој фамозен член. И тука ингеренциите се измешани, не се знае кој кому, кој одобрува. Веќе имаме тампони агенција која што е задолжена и за изработка на урбанистички планови. Покрај другото. Значи, една каша попара во која што не се гледа дрвото од шумата. Меѓутоа, сето тоа заборавите го. Резултат на тие наши закони од урбанизам е целокупно во наше живење, кое што не е функционално и не е здраво. Меѓутоа, ова е тоа што се сака да се протне и ова е тоа за што не замајувате со 78 страни полни членови. Да може 1/3 од советници да изгласат урбанистички план по потреба, по желба и по финансиската потреба на одредена врхушка и елита.
Ова е тоа за што сме денес собрани да дискутираме. Благодарам. И благодарам.